Модата ме влечеше уште од мала, но имаше некои моменти на дали да одам на психологија или пак медицина. Па изборот помеѓу медицина и мода беше најмногу поради тоа што мајка ми е доктор, а другата страна, од страната на татко ми, е уметничка. И доста се размислував на кој пат да продолжам, ама уште од мала графиките на дедо ми беа сон. Многу голем порив за да започнам со апсајклинг ми беше првата моја студентска ревија. Апсајклинг конкретно значи преработка на стара облека во нова, давајќи нов живот на истата. Без разлика дали е мала преправка од мал вез некаде на мичката или пак тотално реупотребување на едно парче од сукња во корсет, пример и слично. Примерот на преработка на стар текстил во ново парче, односно старо парче во ново парче, е многу битно поради тоа што не употребуваме нов текстил, не ја загадуваме дополнително животната средина, поради тоа што текстилното производство е еден од главните загадувачи на нашата земја. Облеката што стига и во фаст фешн продавниците воопшто не е чиста, полна е со пластика, со микропластика што понатаму лошо влијае на нашето тело и здравје.